Подрачното одделение на Дирекцијата за заштита и спасување од Кичево, како надлежно за регионите на Кичево, Македонски брод, Демир Хисар, Охрид и Струга, во текот на 2015 година, покрај тековните работи кои се состојат од изготвување на проценки и планови на загрозеност на овие региони од природни непогоди и катастрофи и други видови на техничко-технолошки несреќи, а едновремено и давање стручна поддршка на субјекти и институции за изготвување на соодветни проценки и планови на загрозеност на пониско ниво, беше активно ангажирана и при превенција и отстранување на последици предизвикани од природни непогоди кои ја зафатија Република Македонија во текот на 2015 година, вклучително и регионот на Кичево. Раководителот Драголјуб Поповски потсети на дел од активностите, меѓу кои и оној во текот на месец јануари и февруари, кога во содејство со Општината Кичево, Македонија ПАД секција Кичево и други надлежни институции и органи, активно со своја ангажирана механизација учествуваше во расчистување на снегот на територијата на целата општина Кичево, особено кон повисоките планински населби, каде снежната покривка на некои места достигна и до 1,5 метар, а повеќе селски населби и региони од градот Кичево останаа без снабдување со електрична енергија. 2015 година за дирекцијата ќе остане запаметена и по ангажманот со своја механизација за надминување на состојбата од поплавата, која во месец февруари беше предизвикана со излевањето на реката Зајашка во делот кај новото училиште Сандештериовски, улицата Прилепска и Сточното пазариште, каде во соработка со Црвениот крст на Република Македонија, Министерството за труд и социјала и Општината Кичево, на настраданите семејства им беа поделени пакети со храна, средства за хигиена, ќебиња и обувки, како и пакети со вода за пиење. Поповски потсети дека подрачното одделение на Дирекцијата за заштита и спасување од Кичево во текот на месец ноември 2015 година одржа координативни состаноци со сите надлежни во Кичево, каде ја представи својата подготвеност и план за делување во зимски услови, како и механизацијата и човечките ресурси со кои располагат, и уверува дека истите ќе бидат максимално искористени и овие денови, кога се очекуваат пообилни снежни врнежи.